Поречи си 7 децении постоење, најпознатиот македонски текстилен бренд Тетекс од Тетово, од денес повеќе не работи. Ова е исполнување на најголемиот кошмар на текстилните фабрики, кај нас, кои со години предупредуваат на неповолната состојба во овој сектор. Како главна причина од Тетекс за затварањето на фабриката, ја посочија ефтината работна рака од далечниот исток, која нашата работа во овој сектор ја направило нерентабилна. Пропаста на Тетекс го вклучи алармот и кај останатите текстилни компании. Според анализите на текстилниот кластер, Тетекс, освен на ефтините работници од исток, е жртва и на неможност да се преструктуира, нешто со што се соочуваат голем број фабрики во регионот. Тетекс е специфична приказка, во смисла на тоа што Тетекс беше голем комбинат уште од времето, со сосема друга технологија и они како таков комбинат се не успеа да се преструктуираат во, знаете како, да ги пратат потребите на пазарот, без да се даде поддршка. Имаше разни обиди, меѓутоа обидите секогаш се во делот на имаше комисиито откушување на долговите за предопринуси на платите, не знам, односно освободување одредени, затоа што во тој период тоа беше во транзицијата, се што беше голем комбинат и премина во приватна собственост. Судбината на Тетекс им се заканува на многу компанија од оваа индустрија. Излезот е единствено во модернизација и следење на потребите на пазарот, сметаат од текстилниот сектор. Основачите на тие компании, ако веќе не го гледат интересот во развојот на текстилната индустрија и средствата ги пренасочуваат во други бизниси, тоа сигурно дека нивниот крај многу побрзо ќе дојде и без вложување, нови вложувања во текстилни компании, нивниот животен веќе биде многу пократ. Тетекс својата успешна приказна ја пишува од 1951 година, а вравот го достигна во 1986 година, кога имал близу 9000 вработени, над 50 продавници ширум земјата и извоз во Европа и САД. Во моментов, текстилната индустрија е екзистенција за околу 46000 луѓе. Над 15% од македонскиот извоз го сочинуваат текстилните производи, во најголем дел како лон, односно како работа за странските партнери, под нивни брендови и со нивни репроматеријали.